Фондот за иновации и технолошки развој во Скопје беше представена новата линија функционални колачи од брендот For You. Станува збор за први колачи од македонско производство кои позитивно влијаат врз метаболизмот, како и врз целокупното здравје на човекот. Новата линија производи поддржана од ФИТР е целосно развиена во последните неколку години во така наречената пандемиска реалност. Фокусот е на современите потрошувачи кои водат грижа за својот имунолошки систем. Иако припаѓам на генерацијата милениалс, дел сум и од 4% од истата оваа генерација, за која истражувањата покажуваат дека и всушност го продолжуваат фамилиарниот бизнис. Тоа се должи токму на отвореноста на првата генерација кон идеите на втората генерација. Најважно од се е дека веруваме и двете генерации дека само флексибилноста, транспарентноста и поддршката да се направат системски промени кон модернизација на работењето на една компанија, но исто така и развојот на нови иновативни проекти и нови производи се клучот за да продолжи да се негува традицијата, но исто така и да продолжи една фамилиарна компанија да продолжи да се развива. Палетата на нашите производи во моментов вклучува мелнички производи, меѓу кои пченично брашно и сточно брашно. Вклучува исто така и индустриски полнежи за кондиторски производи и кроасани познати под брендот For You. Додека мелничките производи се присутни на локалниот пазар, кроасаните, покрај локалното присуство, бележат присуство и на 20 странски пазари. Нашите извозно ориентирани производи, кроасаните, бележат континуиран раст во продажба. И тоа се должи на целосната контрола на производниот процес преку интегрирање на системи за квалитет. Но исто така и поради сопственото производство кое што го имаме на клучните состојки на овие производи, а тоа се полнежите и брашното. Тоа што е специфично за овие производи е дека се произведени од природен квасец, мајка, донесена кај нас од Италија и е стара повеќе од 100 години. Се повеќе во светски рамки, овие производи кои што се направени со кисело тесто, или исто така и познато како sourdough, заземаат се повеќе популарност, бидејќи поради нивната долга ферментација ги сочувуваат хранливите материи во производот. Мотивацијата пак за денешниот проект кој што го презентираме е поттикната од потребата за проширување на производната палета, но исто така и диверсификација на ризик и секако следење на светските трендови во прехрамбената индустрија. Станува збор за развој на сладок асортиман на функционални колачи со вклучени активни состојки, кои што се дел од балансираната и здрава исхрана. Кога велам активни состојки, мислам на состојки како активен јаглен, како колаген, пребиотик, мед, сите оние всушност кои имаат за цел да потпомогнат одредени позитивни процеси во организмот. Иако проектот е целосно развијан во последните неколку години, кои се афектирани со пандемиската реалност, се радувам што сме денес тука да официјално ги презентираме резултатите од овој напорен процес. Со ова сакаме да го најавиме и отпочнувањето на продажбата на овие нови македонски производи на полиците на супермаркетите, а и пошироко. И секако, сето ова со цел да можат потрошувачите да ги вклучат овие производи во нивната секојдневна исхрана. Сметам, кога во една држава соработуваат клучните учесници за развој на економијата, поточно индустријата, науката и државните институции, се разбира, тогаш се повеќе ќе имаме развој на вакви иновативни проекти, иновативни производи, кои што се од суштинско значење за напредокот на цело општество. За да стигнеме денес до оваа завршна фаза, благодарни сме што имавме одлична соработка со повеќе стратешки партнери. Првенствено морам да истакнам улогата на Фондот за иновации и технолошки развој, кој финансиски го поддржа овој проект. Затоа и го поканувам да се обрати господинот Никола Клопчевски како претставник на фондот. Почитувани претставници на медиумите и почитувани присутни, во името на фондот сакам да изразам големо задоволство што нашите корисници Житопром одбраа токму презентацијата и промоцијата на своите производи да ја направат во рамките на просториите на фондот. Имајќи предвид дека семејството на фондот набрзо ќе сочинува од повеќе од 700 корисници, како човек кој што е вработен во секторот за мониторинг и е во најдиректна комуникација со корисниците, слободно можам да кажам дека компанијата Житопром е една од најуспешните приказни во рамките на фондот. Компанијата е поддржана во рамки на повикот за комерцијализација на иновации, каде што фондот учествува со 160.000 евра инвестиција, а вкупниот износ на инвестиција надминува околу 225.000 евра. Честитки до компанијата за новите производи. Верувам дека ќе имаат одличен пласман на домашниот, на иностранскиот пазар, нешто што е наша цел и заложба за сите корисници од фондот. Ви благодарам. Значи, луѓе кои што се грижат за своето здравје, кои што внесуваат суплементи, оние кои што сметаат дека суплементите придонесуваат за здравјето, пензионерите исто така, кои што имаат поголема потреба од внесување на вакви компоненти, да ги конзумираат. Исто така сметаме дека излеговме на пазарот со тоа што сме различни од другите и ваквите производи биле дистрибуирани не само по маркетите, туку и по продавниците за здрава храна, специјализирани продавници, аптеки и слично. Со тоа сакаме да опфатиме еден нов сектор во храна на иднината во Македонија, која што досега во Македонија и пошироко не беше презентирана. Од научен аспект, сметам дека ова што Татјана го направи со проектот е многу клучно, бидејќи го разви тој линк на прехрамбената индустрија и академија. Така во суштина треба и да се движат проектите, значи тоа е, нели, насока во која што сите стремиме да се движиме, бидејќи ваквиот разнолик хетероген тим допринесува до успех. Сметам дека ова што ќе го видите на крај заедно со пакувањето и тоа што Ангелче ќе ви го објасни е многу напредно. Нешто во врска со анализите и со развојот, би додала дека за прв пат во Македонија овој производ беше изработен, односно беа изработени анализи за сензорски анализи, кои што се направени од професионално обучени панелисти. Тоа е направено во новата лабораторија на Технолошко-металуршкиот факултет, заедно со пропратни анализи на текстура и боја. Тоа се анализи кои што ни кажуваат подоцна каква е, да речеме, приемчивоста кон конзументите, како конзументите ќе ги прифатат производите. Затоа се решивме за такви анализи и решивме, нели, комплетно развојот и истражувањето да го направиме на Технолошко-металуршкиот факултет. Се надевам дека ќе ги пробате, ќе го конзумирате на крај и ќе добиеме и ваше мислење како публика. Јас сум Ангел Чорбанов, дипломиран технолог на Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје, насока биотехнологија. Веќе 9 години сум во прехрамбената индустрија, каде што секојдневно се трудиме да се подобриме како на личен план, така и на професионален план. Во компанијата Житопром сум ангажиран од пред 2 години, каде што ми е доверена улогата или позицијата менаџер за контрола на квалитетот, како и имплементација и развој на нови производи. Во соработка со Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје, успеавме да ја развиеме оваа нова програма на седум различни типови на функционални колачи. Исто имаме друга линија направена од традиционални колачи, која што моментално се развива и е развиена. Голема благодарност до Технолошко-металуршкиот факултет, голема благодарност и до компаниите кои што ни обезбедуваат суровини, кои што се потрудија да ни ги донесат овие специфични суровини за ние да можеме да ги направиме овие производи како такви. Да се вратам што значи тоа функционална храна и што значат функционални колачи. Тоа е храна која што претставува, која што нуди здравствени придобивки над хранливата вредност. Во оваа категорија на храна спаѓаат продуктите или производите кои што се фортифицирани со минерали, витамини, растителни влакна, пребиотици и сите други производи кои што имаат додадена специфична вредност или здравствена вредност, делуваат на организмот. Имам развиено, како што гледате, седум различни производи. Од сите седум различни производи би почнал редоследно. Имам развиено производ со активен јаглен, кокос внатре. Сите знаеме дека активниот јаглен се почесто се користи во дневната конзумација како добар за дигестивниот систем и добар за прочистување на цревната флора. Натаму имам колачи со колаген. Колагенот е доста популарен во периодот. Сите го користат, многу е добар за подобрување на кожата, ноктите, косава. Исто, сите колачиња кои што ги имаме произведено или развиено, внатре имаат и јаткасти плодови, кои што се богати со незаситени масни киселини, кои што исто додаваат дополнителна вредност на самите производи. Наредно од колачињата кои што го имаме развиено е колачево со пребиотик, лимон и суво грозје. Пребиотикот е исто добар за цревната флора, делува добро на дигестивниот систем. Лимонот има антиоксидативни својства. Чоколадово четврто колаче, да речам, што ни е развиено по ред, е колачево со интегрално брашно, кој што е од нашава палета на производи, исто од мелничарскиот дел. И темно чоколадо со намалени шеќери, над 70% има намалени шеќери во овој производ, и темното чоколадо кој што е богато со антиоксиданси и придонесува, извинете, придонесува за доброто на организмот. Четврто колаче е колачево кое што ни е со намален шеќер и со лешници, без додаден шеќер и со лешници. Овде сакавме да се фокусираме на групава на клиенти кои што не конзумираат рафиниран шеќер. Овде одиме со засладувачи, со јаткасти плодови, нема вештачки бои, работиме со чист путер, домашен. И седмово колаче кое што ни е развиено, шестово колаче, извинете, е колачево со чист мед. Сите знаеме колку добро медот делува на имунитетот и овие пандемиски услови кои што ни се наложија сега, се фокусиравме повеќе на подобрување на имунолошкиот систем. Ова е направено со овесно брашно и чист мед. И седмово колаче ни е колаче кое што е направено со лешници и ореви. Овде немаме рафиниран шеќер, се оди на dark brown, темен кафеав шеќер и се оди на целозрнесто јачменово брашно. Ако приметувате дека сите производи се со различно пакување, секое пакување внатре има различна грамажа на пакување, секое пакување има по шест парчиња внатре. Така да од наша страна препорачана доза во зависност од генерациските услови за младиве луѓе би препорачале едно пакетче на ден конзумација, до постариве луѓе кои што колагенот се помалце се синтетизира кај нив, можно е и по две пакетчиња од колачиве со колаген да се конзумираат. Од моја страна, околу професионалниот дел и развојот на колачињава е тоа. Драго ми е што сум дел од тимот на Житопром. Драго ми е што имам соработка и со факултетот и со сите добавувачи и мило ми е што сум овде. За крај би сакала да изразам и благодарност, како што веќе и напомена Ангелчо, до сите наши добавувачи на суровини материјали, како што се Пико, Кук, Феликс Флексо, кои активно учествува во реализација на крајниот производ. Нашиот дизајнер Бринер, кој ги осмисли пакувањата на производите да изгледаат вака привлечно. Нашата маркетинг агенција Ефектива, која веќе напорно работи за да ги приближи овие производи до купувачите, и нашата дистрибутерска куќа Бима Логистика, која ќе овозможи овие производи да стигнат до рацете на потрошувачите. Представувањето на новата линија функционални колачи од брендот For You заврши со пригодна чајанка со дегустација на сите вкусови. Ова е уште една успешна македонска иновативна приказна со која се збогатува понудата на домашниот пазар со квалитетни и современи производи во чекор со новите трендови во исхраната.